Ајде. се смејам. Каква музика свири TV Rage? Тешко прашање. Па TV Rage свири рок-н-рол, просто кажам. Да не Да не комплицирано. комплицирано, да. Рок-н-рол. Рок-н-рол. Што е тоа алтернативна музика и што е нјојна порука? И широк поим е тоа вече. Дефиниција тачна па да не кажемо, постоиш. Нешто надвор од мејнстрим, Диво наследство. а квалитетно са диво наследски. Имам много музичари диво нас. Али тоа е друг. Али има и квалитетна и неквалитетна алтернатива, така да не мора ништо да значи како алтернатива да е добро или да е. Али широк поим и често и лошо искористен. А до поруку зависи кој како си. Нормално добри страни си има Кој и го лоши страни. А како почна приказка на TV Rage? Аре, дечка, Ја кажа седам дома. Фрти ми брат Пејо, вика сакаше да свиримо нешто. Требаше кавер бендче. Ајде ќе свиримо. И почнавме, видесме не бива, не е за нас тој. Како тој. Почнавме некои ствари како да пробуваме. Тој беше у подрумна култура порано. Вече молим се. И онда тој. Што бе, што? Озбили смо се, најдја смо ga мацуру дете, сјајно дете најдја смо, убачи смо ga. И тој! И видно... Кои се ваши најголеми достигнувања и најуспешни настапи? Па најголеми Доги достигнувања. Дог, Не, Доги Дог, они педари амерички. Па, ова ствара да У ќе американци, да у Русина, Па на, мисля, Loser Fest, тоа е едно од такои Да, победни настапи. Loser На Rock Fest Fest што беше освои смо одлично. прво место, ма да, ми сме увек прваци, али друг избор. Као, имаш главно нешто, алтернатива ти е нешто слично, што треба да наликуе на тој главно, ама е замена за тој главно. Алтернатива? Валјда некоја резерва. Што е алтернатива? музички идоли. По маме, брат. братче. Јали па, Леле. Па што знам сега, много има туј, не може да се мисля каже. Тоа е, листа е не као- треба да се каже као идоли, пошто не треба човек да има своји идоли. Нели Анџело? Училе смо од много. Што за мен Што пример за- инспирација не го гледам од друга страна, него од околину што се дешава се. Да, и најголема инспирација од Тачно. луѓе меѓу себе, Луѓе од околина. како Пример, као комуницираш. меѓу нас тројца најмного се. Него сара музика и доле, него конекција од меѓу други. целата бенд, нормално. Како што Окей. сме и на пробе и надвор од пробе, дружба, се тоа. Од каде црпите инспирација за ваши песми? Па најчесто во околину. Чиста околина. Чисто околину, Да. Не. Па и од Импровизација пада најголемо, рифажи и такви ствари. од околину највише, али Пејте скочи на терасу, засвири нешто во време, птичице певају. од околину. Потоа кога требаше крај на свет да биде при тој. Брат, тега Па, од околина албум го највише. спремни смо, албум го спремни смо Тој беше за Од крај на околина. свет, викам, ова е озбилна Не работа. поштено од околину и од чиста бендови око што ги и слушам. Све тој соберано и на крај искочи една емоција. Кои се изгледи на македонско алтернативно сцена, кој на балканско и кој на светско? И... Мама, ајде, браче. Јали? Па видео кој. На македонску, слава, дечко. Нема. Нешто не иде баш македонско. Не. воопшто. На балканску боље држи Боље, свет, има тој српски Има терапевти, Србија, тој нешто. Они искочи добро, Хрвати пенчи, имат одма тој сви, гурне сви, на сви, нешто. сви. И биде работа. Словенци. Словенци. Чиму хрватски брат Хрвати. блек метал успеа, Хрвати да не... Хрвати су... Хрвати су Иначе мислам много и во словенски бенд. Иначе. Да, Како е, да кажем, Србин, македонац, хрват, сви смо соберени на еден куп. Тоа е Југославија, а на светско веќе знаеме дека тоа е без проблеми да. Тоа е бесплатно. И просечни бендови си живи. Али ми смо брат светски звук, така нема да чка. И Абе, во Аљаско да не пуштиш бе тамо да. Тамо ќе свириме брат. Свугде. Немам збор за музика. Нешто што слушамо,
нешто валјда убаво, али некако они што слушав метал, тој не е убаво.